Добро вечер и добро дојдовте во отвореното студио на Телевизија Нова. Во пресрет на одбележувањето на 30 години од првата полуноќна журка во Скопје, тема на вечерашната дебата е ноќниот живот во Скопје некогаш и денес. Мои соговорници или наши гости во студиото на Телевизија Нова се Милорад Цајк Цајо, вам добро познат, а можам да кажам слободни основоположник на ноќниот живот во градот, Предрак Василевиќ Педжа, како и Глигор Пандиловски Гиц. Добро дојдовте. Добре ве најдов. Јас би започнала со тоа, дали воопшто постоеше некогаш физконтрол? Дали воопшто постоја критериуми кои да влезе во дискотека, а кои не? Имаше ли услови што требаше да ги исполнуваат гостите? Прво, секогаш од почеток на оној полнокен живот или да се навратиме ноќниот живот во Скопје и Македонија, немало нешто, да кажеме, критериуми во тоа време, нешто Бог знае како, али си имаше еден стандард, каде што пред да биде полнокната забава, многу добро го знае тоа и мојот пријател, и што се вика колега, маце помнат од мене. Значи, Гид знае на времето како беше, Педжа не го памти тоа време, значи, беше многу помлад. Мораше да имаш пар. Не можеш да се влезе во дискотека ако немаш девојка. Значи, на врата стоја машки и сега, например, Педжа се појавува, јас се појавам со две девојки, а дечко стои на врата и кажува, вика, дечко, може да влезам со девојката? Значи, имаше критериум, не смееше никако внатре во диско да биде некој вишак. Значи, све беше, што се вика, 50-50. Од женскиота популација, од машката популација. Никако немаше дозвола да се доведе некој сеја да фати врски, па да влезе преку ред и да направи некоја трансформација, да го наруши редот, например, да влезе само машко. Тоа не постоеше, тоа беше негде, не паметам, до кога беше ги негде до 85-6 година беше тука. Повеќето луѓе, да кажам, и се знаевме меѓу себе, пошто и амбиентот беше другачи во градот. Значи, скачањето беше за дружење. Скоро сите луѓе меѓу себе се познава и немаше ни потреба да се договори со некој за да излезеш, идеш у кафе и знаеш кој веќе се таму и кого ќе видиш. А што ако улето некој непознат, например? Има посебен третман и треба да исполнува критериум? Не, непознатите сами се излага. А, така. Да. Кои се условите кои важат во еден современ начин на живење, Педжа? Па, во нашите објекти, во тренд, нема некој контрол. А во дискотеките, па дрес-код. Самата нова популација, омладината, за жал дрес-кодот е се поише и поише кич, се помалци и помалце култура, знаење за облакање и се помалце, што кажа Гиц, дружење. Искачање во град е во надолна линија, у мене. Што имам патено нешто од нивно време, нешто од моје време и нешто време на нови генерации. Не дека мене не ми било, се ми ја суперист, кој што ми било и тогаш, но гледам, а масата не се забавува во град. Што значи сега не се враќаат гостите на врата? Нема физконтрол? Па има мамини, татини, синови кои не се за влагање, ќе доја непрописно облечен, 5 мушки, 10 мушки на врата, некултурно понашање. Ако реагира вратата, утре ден има јавување на телефон. Значи, најголемиот проблем е домашното воспитување за ноќниот живот. Е, број еден правил. Така. И оно што исто така е битно, кој ги поставува тие критериуми, кој го прави тој физконтрол? Кој го правеше некогаш и кој го прави денес? Па не знам, вака, тоа на времето ние сегашното обезбедување, што го викат, порано си ги викавме вратари. И си ги поставувавме условите, ние ги биравме луѓето кои стојат на врата, кои треба да ги препознаваат градските ликови. Значи, не правевме разлика ние, али имаше во тие кафулиња или места, значи, повеќето сакаа да се осетат свој на своето. Значи, кога ќе влезе, например, во кафуле, сака да види еден пријател, друг, девојка, лево, десно. Не се договаравме ние како, например, своевремено што се договараа пред оние така наречени корза во Скопје познати, пред Громвил или Ванила или не знам
горе пред Вартекс или сега старите генерации што го паметат, значи тоа Кенан Кокорзо и така натак. Значи таму се договарале и после тоа иделе по ресторани, кафулинија и така натак. Кафулинијата не постоја во тоа време. Значи они се појавува од 80-та година навак. Гиц може да кажа... Не можам да кажам дека мене учао класичен вратар, односно... Никогаш не беше. Никогаш немало. Значи имало човек кој што лесно можел да препознае дали е за Вочао или е или не е за Вочао, а тоа не значи дека требало да биде било кој или не знам позната личност или непозната, меѓутоа дали е пијан, дали е таму и сам, да. Самиот народ се селектираше Вочао. Да. Да. Дали се однесува соодветно или не? Има ли приоритет јавните личности некогаш? Александра, јавните личности имаат приоритети. Имаат приоритети. Затоа што се јавни личности и секој сака да ги види. Привлекуваат гости? Па... Како во цел свет, така и кај нас, мислам, дека да. Зависи како го гледаме, која гледа точка. Заслужуваат да бидат... Пошто се јавни личности, нормално, било да се... Спортисти, глумци... Спортисти, глумци, без разлик. Секогаш да, секогаш да. Така, треба да биде тие пример за новите генерации, когато зборам спортистива, наравно и другите браќи, да. Не ли се случило никогаш да бидат вратени на клуб? Да, има. Ако некогаш са порано работев на клубови, да, знае да направи грешка обезбедувањето, но тоа, викам, не е грешка на обезбедувањето. Грешка е на собствениците. Пошто обезбедувањето е таму да воспостави ред и мир. Так. А собственикот, тој или менаджерот што седи на врата, фез контролот, да одлучи кој да влезе. Но, за жал и тие менаджери више се размазени и тие нека да се надвор, така што оставена е вратата на обезбедувањето кои они не се секогаш криви. Јас сум сведок на такво обезбедување. Јас и Педжеја и Глигор Гиц, таа вечер во сосема различно време влегохме. Бидејќи он во тоа време беше во булевар бехме ние, али излеговме, тоа беше 90 и... Сега да кажеш Црвена звезда која дојде цела екипа во булевар? Не во булевар. Ова се случи, значи, во Мейка бехме, кошто наши другари беа тука, Атанас Наче и Роберт. Го држае и Мач. Тоа беше последната утакмица кошаркарската репрезентација на Југославија што играше во Скопје, кога ги победија германците 40 разлика во тава. И господинот што стоеше на врата, не сакам да именувам, не ги препозна воопшто Тони Кукоч, Дино Раджа и Жарко Паспер. Дечките стоеа на врата, ја влегувам од позади, викам, пушти ги, викам, знаеш ли, викам, кој се... Нико немам ништо поема, не му значат. Ништо не му значат. Мали биле, не ги гледам. И човекот, кога му објаснив, вика, па добро да не гледам кошарка сега, што да правам? Так. Не гледал кошарка, не ги препознава, а тоа беа, значи, легенди на југословенската кошарка, кои тогаш во тоа време им беа и доли на сите млади. Да. Добро, секој е чест на оние што се професионалци, но да бидеме искрени, има и добар процент на оние на кои има врв во кариера, доколку вратат некоја јавна личност, не или на врат. А не знам, сега мислам дека има некои критериуми малци изместени. Порано во наше време стававме, значи, луѓе кои работеа обезбедување, луѓе кои ги препознаваат, ги знаат во градот. Значи, нема да направат некој... Превид. Да не го пуштат или така натака. Тоа беше... Значи, има неколку екипи ден-денес да, кои работат добро. Да, има добра работа. Екипи, да, но не е ко порано. Не е ко порано. Предлагам да погледнеме реклами и ќе продолжиме си како се разговарат. Еве на повторно во студио, продолжуваме со темата на разговор, ноќниот живот во Скопје, некогаш и денес. Јас би сакала да се подсетиме каква музика се слушаше некогаш, а каква денес. Повелица е. Тоа може да го препуштам, бидејќи господинот е музичар и човек кој свиреше своевремено и бубњар. Так. Значи, Глигор Подмигновски, Гиц, повеќе ќе каже за музика.
Со сигурност тврдам дека порано се пушташе подобра музика. Во кој смисол подобра? Мислам, музика има добра и лоша, меѓутоа жанрот на музиката беше подобра. Значи немаше шунт музика. Значи се слушало рок, панк, диско музика учалата, во шпанска понекогаш и така. Меѓутоа популярна музика, за разлика што јас не го прифаќам тоа секако, шунт музика и народна сакам, меѓутоа не сакам народна кафана. Да, народна кафана, да. Тачно, кафичи тоа не мога. Кај опорни? Потрво фолкот, мислам дека е деградација на целокупното општество што се пренесе од балканските наши држави. Значи јас иако сум србин, секогаш сум бил човек со кој работел и творел со авангардни значи групи како што се на пример работев со Електрички оргазам, со Дисциплина Кичме, Бајага, да после Кербер ги носев на времето тука, Рамбо Амадеус. Значи ја сакам авангардата од таа страна белградска рок култура. Али се она што доаѓа турбо фолк од дека, мислам дека носи деградација на собствената личност. Така. А може е, и предвид да ви но за жал таквите места се пуни. На пример, да. Има добра музика, добар диџеј, местото е полупразно, кај што свири така. Турбо. Лоша музика турбо фолк, таму е газен. Тачно. Или не можам да сватам, друштво иде вечер у кафана, слуша народно, после тоа иде на друго народно и на крај завршува на техно, мислам. Тој нема никаков баланс. Тој кога пие, кога јадеш кебапчиња и пиеш виски. Да, баш. Так. Баш така да. Дали како менаџери вие го поставувавте концептот или ви го диктира густите? Не, ја мислам дека многу беше 80-тите и 90-тите години, значи најголема експанзија доживеа на музика. Значи Педжа како помлад менаџер ги знаеше сите буквално оние песни тоа време што баш се диктира и гит. Значи имаше од New Wave, од Ska, која на времето се појави гит, Simple Minds, Talking Head. Значи тоа се врташе по капулињата. Значи имаше голема хиперпродукција на пејачи. Значи Витни Хјустон, Майкл Джексон, не знам, Джордж Майкл, Стинг, више, не знам више кога да го споменеме, али музиката имаше некоја експанзија. Сега веќе некако е во стагнација во... Имаше и дружење. И дружење. Што е најбитно? Да. За мене, да. Искачањето е на прво место на дружењето во искачањето. Не. Како функционирате во денешно време, Педжа? Вие ја диктирате понудата не зборам за мене, пошто не, вака, не зборам за мене, пошто ние сме више лаунч ресторан, каде што диктираме ние со типна храна, со добро направено место, со персонал кој за жал во задње време реков нови генерации не ќе да работат и е на најлошо ниво, се трудиме многу, но омладинава не ќе да работат. А за дискава да кажам, за жал има таргет група која бара народна музика, за мене се лоша. Си функционира тоа. Но кога ја би диктирал ноќен живот, би гледал што е на запад, а на запад се знае што е модерн. Електронска музика добра, електронска музика, рок, поп, ако сака некој ретро, си има места за хип-хоп, али не у едно диско измешено. Среда народно, четврток хип-хоп, петок хаус, буквално панагир. Да. Гиц, имаше ли некогаш концепт и понуда на самиот локал, на самиот јас, угостителски објект? Јас од старт објект? Имав концепт и... Одличен концепт. Понуда. Значи, мојот концепт беше да направам градско кафоле, што мислам дека успеав. Значи, место за дружење и треф пункт, да се наоѓаат тука луѓето. На која возраст беа најчесто гостите? Кој доаѓаа некогаш? Поентата исто ми беше, и таргета кажам, да нема гости од иста возраст. Така и функционираше чао. Значи имаше... Од 18 до 50. Од 18 до 50 и 60. Така, а каква е ситуацијата денес? Која е најмалата старосна за... граница? Се бориме за нокни жутли да зборам за трет. Зборуваме за возрастам за возраст. На гостите. Па за жал пак ја кажам, родителите ги пуштаат деца во 14 години, можам да видам 3 саат са бајле.
да. Деца во диско. Па кој е крив? Родителот е крив. Не е детето криво. Така. Али ми е драго што гледам и доста постара клиентела. Секогаш било диско публика од 18 до 24 масата. На народ главном 30-40%. Да, тоа беше таргет група. Да. Сега возраста е зголемена, но за жал пак ти кажам, деца не треба да има диско. Така. И во натите клубови. Знае, главните гости треба да бидат постарите гости, главните постари гости да бидат на сепариња, а не да бидат децата главни во диско. Главни гости. Предлагам да ја погледнеме анкетата и да слушнеме што мислат делот граѓаните, како се забавува некогаш, како се забавуваат денес. Па секаква се слушаш, секаква. Додека денеска се е сведено на турбо фолк, на такви журки, порано немаше такво нешто. Колку до колку часот се излегуваш? Па, мислам дека беше до Сабајле. Како се договаравте за излегување? Па, кога не постоја мобилни? Па преку телефони, домашни. Домашни телефони. Додека денеска во младинава гледаме сите на смартфони, ни прават муабет, ни комуницираат, сите седат. Работеше до 11, кафаните работеа до 11, немаше тогаш компјутери, интернет, повише се дружевме, имаше пријателства, другарство нормално, сега е сосема по-друго. Како се договаравте за излегување? Како се договаравме? Па ќе се најдеме, пошто живеевме во населби, през града ќе се најдеме и ќе излеземе, така сме живееле порано. А каква музика се слушаш? Па сме слушале највише тоа време, сме го слушале Мишо Ковач, Индекси, што беа популарни, Здравко Чолич во моја генерација тоа време. Се беше поубаво. И музиката, све беше поубаво. Музика се слушаше по расположение. Сидеше околу Семо Елемент, у МНТ-а. Се скачеше од четврток до понеделник, до недела. Се скажеше у 6 по кафиш негде, после по затварање од дискотека. Сидеше на журки кој беа на сајм на Тиесто, на Полокенфолд. Сега нема ништо тоа. Како се договаравте за излегување? Како се договаравме? Од врата на врата или по телефон? Во моето време се излегуваше во 7, значи по пладне во 19 часот. Се знаеше до 10, 10:30. Значи 22:30 моравме да бидеме дома. Превоз немавме, такси немавме. Тоа е се. Како се договаравте за излегување? Од денес за последна недела, значи се знае, нема другше, нема како. Каква музика се слуша? Збор? А се слушаше рок н рол, се слушаше Твистиген, значи убава музика некако сега, турбо фолк. Па тоа беше модерно да се излегува малку покасно, значи околу 11 на вечер. За дискотеки зборуваме. Да. И се враќавме 2-3. Летните дискотеки работеа и до покасно, се враќавме и покасно. Кога почнува журките и кога завршува? Ако правиме, ако разговараме за полнотните, почнува, значи еве време паметиме на кафич, прво по кафулинијата ќе се собереме, негде беше околу 8:30, колку беше така нешто. 8:30. Е, мора да значи. Е, ја памтам кога ќе сумеше од Матиник, памтам, значи 9 да доеш у Матиник, у 11 затвараше кафич. Да, у 11 се затвара самите кафич, кафулиња во тоа време. И у 11 сад веќе 11:30 идеш на кедиско, да. На кедиско и траеше до дискотека до 3 до 4. Али после тоа автоматски негде крајот на 80-тите години, почетокот на 90-тите, значи кога работевме веќе во МНТ и во хардрок, е тоа беше експанзија најголема на скопскиот живот. Тоа и гид го памети тогаш и ова чао, значи ќе се соберевме пред чао до 12 саат, после мислам 24:00. Так. По 24:00 до 4 наутро во хардрок, во текила, летно време, дали е тоа Горила или Веспучи дискотека, или не знам, Естрада, која споменеме како тоа се, значи, базените горе Кекале, значи, Плајависта, така наречена. Значи, тоа се траело до касните сати. Треска, сакам нешто ја за Санта Моника. Сакам ја да кажам. Да, повелете. Забавите и журките се прават спонтано. Значи,
немаше како сега во четврток или во толку и толку сат. Петок, толку и толку за се прават спонтано. Имаш значи, атмосфера која да се имаш атмосфера. Луѓето сами ја прават забавата. Так. Не требаше да дое некој гостин или пејач или так. Било што. Звезда. Да. А што сега на пример влези у диско 90% да им изведел карта за кино, пошто застанате се у диско и сите гледа, никој не се забавја, никој не игра, само гледа кој што како и оговара. Значи, за жал е така, никој не игра. Кај да отидеш на западу, кој било клуб, кој било диско, има атмосфера, има енергија. Кај нас позитивна многу енергия. Редко да влезеш у диско, да има атмосфера, да добра музика, каде што искача да се забавуваат, валјда не искача да се гледаме и да се оговараме. Пече, колку им робуваат на придобивките на современата технологија? Дали се со телефоните во раце? Еден од најголемите проблеми или... за мене се социјалните мрежи. За жал мора да се прилагодуваме. Но во нивно и во моја време, за да упознаеш некој и да видиш некоја девојка, мораш да си на улица и да ги вртиш кафичи на цело време. Па не, за разлика од виртуелното дружење сега, што е преку Фейсбук, имаше дружење во реал тајм. Значи... Слушай, ќе дојеш дома само да прашаш дома, ме бараше некој, нема бараше да. Некој, пак искачаш да бараш. А сега више на социјалните мрежи нема хемија, нема... Еве, имам снимки, да. Донесено туја, ќе видите. Значи, на толку луѓа, на толку народ, ни еден телефон да извади. Так. Значи, немаше телефон. Имаше ли... имаше подобро дружење. Многу да. Подобро дружење а, него. Поентата, да. Сите се дружеа, тоа сегам да кажам. Во еден реален, а не виртуелен да. Свет. Да. Имаше ли гратис влезници, специјални понуди со кои привлекувавте повеќе гости? Не, кај мене тоа нема. Кафулињата немаше. Да. Гратис влезниците. Во дискотеките? Да, во дискотеките тоа имаше. Да. Во моја време имав са јас. А се делеа во кафичите. А се делеа во кафулињата. Е, да. Тоа е па, молење за гратис. За гратис. Молење, да. Значи, така да... Јас во моја време, кога почнав, во првата забава, имаше само 25 гратис. Е, после тоа настана више енормно. Гратис и делење. И тие наши легендарни кафулиња, кај што работевме, Пежа, кај што беше најмлад, во булевар и тротуар, тоа беше, да не ви кажувам, тепачка за гратиси. Значи, так. Ако доаѓа специјално во кафулето, ем да се види со луѓето, нормално, али за гратис. Тоа беше као нека, така некоја фама која од Скопје се пренесе во цела Македонија, дури и летно време во Охрид на плажите бара гратиси. Така беше. Има ли некои современи начини сега за привлекување гости? Гратисите, предпоставувам дека веќе се изумрени. Главно преку социјални мрежи, покани преку SMS. Специјални понуди? На SMS, так. На Viber уствари, да. Оние класични група, гратиси не постојат веќе. Да, на врата на список. Да. Така. Не е проблем да се наполни угостителски објект кој е новоотворен. Меѓутоа проблем е да обстои подолгорочно, нели? А мислам дека ја имате вие тајната формула на обстојување на за жал извинете да прекинам, порано кога имаше отварање на објект, тоа беше митинг по 1000 луѓе пред врата. Да. Сега дури ни отварањата не се такви како што бе. Не знам што да кажам, но и омладинава ние, пак ја кажам, ја критикувам цело време. Искомплексирана. Идеме у диско. Диското е пуштено светло. Сите стојат. Изгаси светло, ќе почне да се раздвижуваат, пак упали светло, пак стојат. Меѓуто има и хиперпродукција на кафичи. Да. И... Имаше многу објекти. Да, да, многу, многу објекти. И тоа допринесува. Тоа сум сигурен. Порано се знаеш, у центар 3-4 кафича, 5 максимум. Сега кога тргнеме од Ѓорче, до Лисичи има милион кафичи. Да, ја мислам, Александра, дека Скопје стана веќе град метропола и мегаломански. Порано што го разговаравме со Педжи и со Гиц. Значи, баш она буквално беше некои 5-6 кафулиња во градот и толку. Сега ти не можеш во аеродром ќе најдеш еден куп кафулиња. Во Ѓорче Петров ти е веќе нема зошто да дојдат во Скопје. Он вика, идам во Скопје. Мисто да плати такси до центар за 100 денара, он за 100 денара ќе спие една пијачка. Така. Добро, вие во секој случај сте менеджери со долгогодишно искуство. Педжа исто е менеджер на еден угостителски објект кој обстојува повеќе од една деца. Рецептот за дугачки стази кој е? Тајната формула, многу да. Многу труд, многу љубов у работата, али трудот е на
прво место. На прво место, да. Наравно, правиме специјални понуди. Иновации. Иновации, да. Треба постојано да се инвестира? Постојано, да. Само пак ја кажам. Да. Проблем вработени. Джабе ти инвестираш у некој бизнес, кога немаш подршка од вработените. Не само во нашата бранша. Проблем... Може би им требаат посебни обуки на вработените? Сме ги праќале на секакви обуки. Обуката од дома е на прво место. Не треба да обучам дека треба да ни каже добар ден на гостинот и да му каже пријатно, да му отвори врата. Тоа ако треба да му кажам на обука... Александра, во наше време, значи во времето... Така ги зашал. Само ке да прекинам, сега си изнарирав околу. Главните мангупи работеа на Шанг. Главните мангупи работеа кон Обер. Главните мангупи работеа по бутици. Така. Сега ако ќе се јави некој мој пријател е за ќерка или за синот за работа, викам нека дојде кај мене, нека и па ќе работи конобар. Па нека го запослиме директор одма да работи. Александра, знаеш е проблемот. Тогаш не сваѓаат сериозно градските луѓе, градските луѓе треба поскали. Да, градските луѓе деца работеа конобар и шанкери. И тоа беше за нас еден додатен прилив на средства, на пари. Значи, они привлекуваа внимание. Они носеа гости, да. Си носеа гости, своји луѓе си носеа. Јас со успехот начало можам со сигурност да тврдам дека е добра екипа. Што е моја. Да, добра екипа. Одлична екипа на екипата. Е, такви екипи денеска нема. Нема, нема, нема више. Такви екипи не можеме да најдеме, не привлекуваат гости, не ги интересира, доаѓаат незаинтересирани, значи да понудат она што му го дава ресторанот или кафулето. Него работи со љубов, за тоа. Него работи со љубов, едноставно знаеш како работат. Да го исполни работното време, од 8 до 4 или од 4, не знам, смените како им се. Толку, дневницата он ја има. Не го гледа како професија. Тие фактори предонесуваат да ноќниот живот не е сјаен. Така. Предлагам да погледнеме реклами, па веднаш потоа ќе продолжиме со нашата тема. Ноќниот живот во Скопје никогаш и денес. Продолжуваме со нашата тема Ноќниот живот во Скопје, никогаш и денес, во отвореното студио на телевизија Нова. Моето следно прашање би било колку зависи ноќниот живот од самиот менеджер или колку има учество во креирањето на тој ноќен живот. Повелица. Мислам дека своевремено многу зависиш. А главно беше да си менеджер. Али сега условите се изменија. Значи, менеджерството веќе е како менеджерство пред изумирање, што се вика. Главните менеджери се во ресторантите и во кафулињата. Значи, као менеджерство, значи, он мора да биде баш она, да се грижи за све. Сега, он беше еден менеджер на диско, у диското носеше по 1500 луѓе. Так. Моментално менеджери у едно диско има 50, не може да донесе 20 луѓе. Е, тоа е разликата. Тоа е разликата. Значи, се на повише менеджери него гости у диското. Треба ли да има некои посебни способности гетс менеджерот? Не, какви јас, карактеристики? Ја не можам да зборам за сегашниот менеджер, за можам да зборам за порано. Значи менеджерот порано беше тој што ги носеше гостите. Значи и тачно имаше таргет кој гости ги носи, тачно знаеше која музика ќе ме пушти, која музика, што што ќе понуди и што добиваат гостите. Сега, не знам. Ве прави ли конкуренцијата по-добри? Па не знам. Ја мислам дека конкуренцијата во Скопје секогаш постоела и ќе постои нормално, али те мотивира да се повеќе и повеќе работиш и да привлекуваш свои пријатели, гости и така натака. Најдобро тоа го знае Педжо, бидејќи он ја инволвирам веќе долго време со неговата, значи, она, ланч рестораните, тренд. Так. Он ги познава сите тие работи, али ја сакам да нагласам една друга работа. Значи, во времето наше, значи, јас, ете, као менеджер, Педжо као најмлад менеджер, времето на Гиц, значи, немаше разлика дали е вторник, вторник, среда, четврток или понеделник. Луѓето имаа моќ и искачаа и во понеделник, и во среда, и останува. Не чекаа викенд, да. Еве, сега Педжо нека каже,
дали навечер у понеделник има живот. Јас другачи. Седа дома на социјални мрежи. Да. Аке кажам, оно дома вечерта може да комуницира со некој. Да. А тогаш мораше ни дис. Вторник беше едно од најдобри вечери. Најдобри. Имавме леди, леди знај. Така беше. Четврток беше од недела. Да. Понеделник, понеделник Малибу. Да. Фул. Значи, дружењето беше на парово. Значи, не постоева социјални мрежи кај што може цела ног као да комуницираат со некој. Доминираше средната класа на Лига. Да. Значи, таа е потрошувачка, таа класа е потрошувачка. Така. Сега се измени таа структура. Веќе ја нема предизумирање. Тоа е што има, така. Има големи разлики, значи, во економската ног. И тие, мене не ми се допаѓа, тоа сме сведоци. Знаеш што, ние ќе искочевме со 100 денара, ќе си поминахме убаво. Сега да. Нека да искочат со 100 денара, а не ќе ни да работат. Не сакат ни да работат и што е најтрагично, Педжа, можат на Фейсбук во наше време, во наше време, Педжа, не можевме да најдеме на улица во мало, кој јас кај што живеам, деца да ги гледаме од вакво од пилјарите да купуваат пијалок, не постоеш, пиво, да. Ваму таму ќе седат у школски двор и таму пијат за поевтино да си поминат, затоа што нема таква мок да дојде во Кафуле или било каде сега во градот, се измени економските услови, значи во смисол и не се они не се задоволни, се они некаде спијат на пијачка, сега да го видат со флаша, да, со така е. Тоа е сега комплексите се на прво место, да, тоа е проблем. Комплем, да. Ние ќе скочиме цело друштво со 300 денара. Супер, супер, се среќни сите насмејани доени дома, сме упознале некои, сме разменеле мислења. Сега никој со никој не прави град мовет. Да, и дружењето беше, односно запознавањето беше многу полесно. Да, значи Гиз, да не се сватиме, никој ќе скочиме и се јас и поминуваме најубаво. Така е, зборам за масата на народ. Мене ми е жалосно кога ќе влезам у диско да никој со никој не комуницира, да никој не игра. Кој е поентата на искачањето? Како се функционира подобро? Кога има конкуренција, тоа поголема конкуренција или можеби полесно и било порано? Конкуренција е добро, ама ние не сме град од 5 милиона. Значи има се знае колку луѓе искачаат на вечер, а виш има премногу диска и е разводнето. Значи нигде не е добро, овде 500 луѓе, овде 300 луѓе и нигде нема атмосфера. Треба да има конкуренција, не викам не. Ве мотивирали, ве правили поинвентивни да инвестирате повеќе, да промените нешто? Гледам, клубови инвестираат полека. Се надевам идеме на подобро, јас сум овек оптимиста. Така. Предлагам да ја погледнеме анкетата во која ќе го слушнеме мислењето на граѓаните во врска со прашањето што би промениле кога е во прашање актуелниот ноќен живот. Денеска во ноќниот живот, па од корен све. На пример? Па од музика, од све, све комплет. Порано има нормално дека имаше повеќе дружење, сега ова денеска што е во државава. Нема никаква журка, никаква забава. Треба све да се промени комплетно. О, што би променила? Па не знам да ви кажам. Ја мислам дека се прават компјутерите. Јас имам внуци возрасни, 25 годишни, све се на компјутер. Јас ги терам. Кога сум кај нив, излезете. Тие не излегуваат, све се на компјутер. Не е тоа. Не е тоа. Правија ли да разговара, да се дружат деца? Мислам дека заборавија, да. Значи, како во моје време, никош нема да се врати времето. Никогаш. Како што сме живеле ние во моја генерација. Негде 70-тите, 80-тите, најубаво беше. Себе променил. Ама секој нема дискотеки. Послем еден сад нема дискотека, кај може да се деја. Ако порано имаше 5 дискотеки, кои работеа секој во различен стил и имаш избор да одидеш сега кај си. Кај сакаш, сега нема ништо. Мислам, ја не сум бил у Скопје 2 години. Живам и работам у странство и секоја година, кога доаѓам, е потужно и потужно со ноќно живот. Идеш у кафич, до еден сат, искажа, сакаш да продолжиш некаде, нема ништо. Папа. Денешно време, значи, јас имам 2 деца, не ми се допаѓа тоа, ноќниот живот не ми се допаѓа, значи, се излегува во 12 на вечер, се враќа са бајле. Не ми се свиѓа тоа, биоритамот им е пореметен, значи не знам. Не би го прифатил ова сега, али они тврдат дека е така сега во ова време, значи заборавија ли да комуницираат младите? Заборавија, се знае само компјутерот, лаптоп, телефон,
ништо, нема другарство. Значи, такво комуницирање додека не излезеш да се видиш, да се прашаш, да се помоабетиш, не е тоа тоа. Секое време си носи своји доживувања, своја музика, своји фанови. Не знам дали би менувала. Значи, еволуцијата тече, мора да се менуваат работите, мора да ги прифаќаме такви какви што се. Некојаш се подобри, некојаш се полоши, меѓутоа, во принцип, добро е. Сега ве прашувам и вас, што мислите вие? Што би промениле? Јас што би променил? Прво би ја вратил куповната моќ на луѓето. Значи, би ја вратил онаа средна класа. Значи, по-голем обрт на пари. Значи, да луѓето што работат и творат сега во моментот, да имаат повеќе економска моќ, за да си допуштат што повеќе да излегуваат во ноќе, во ноќниот живот. Да, и промената е и на друг начин. Да се смени работното време, како да. Во Србија, сега во моментот. Вратено е на времето, значи, од 7 часот и 30 минути наутро, до 15 часот и 30 минути. А луѓето го поминуваат сега, па малтене скоро тие цел ден. Тие високи политики се ова. Скоро цел ден, да, ама скоро цел ден си на работа. Не може да менјаш тоа. Гид се повелете? На директно во... Па мислам дека еден од причините е тоа. Порано имаше време да си доеш дома и да се одмориш и после тоа, после 6 саат, кај сакаш да излезеш. Да. Гиц, што сметате? Ја што би рекол? Ја би рекол дека мораме да се прилагодиме на новата атмосфера, на новото време, да кажем, и на новиот изглед на градот, за да полесно ги сватиме работи и да се адаптираме. Иначе, нема што, луѓето сме, тие што сме, вистина е дека куповната моќ е опадната, Но значи, не е тоа проблем. Пак искочиш, не кажам, проблем. Еднаш как искочиш, не е проблем, 200, 100, 500 јора ги искочиш еднаш. Не е проблем, за повеќето луѓе е проблем зборам. Да. Значи, е генерално зборам. Пошто контактирам со луѓе. Контактирам со луѓе. Мене ми седи оглас отворен, не ми се овој никој за работа. Не дигаа телефон. Не, ја зборам за консументи, не зборам. Значи, што сакаат да излезат, сакаат, ама не можат и... Искачат еднаш недело или два пати во месец. Пејќа, што би променил во некој Не би променил, ја би посоветувал. До младинава, ги остави телефоните кога искочи у град. Така. Што помалце време на интернет, комплексите да ги намалат на најниско ниво, маските ги остават дома, да искочат на улица се дружат. Така. А ако зборуваме за позитивни и негативни страни на ноќниот живот некогаш и денес, што би издвоиле? Што е убавото од другото време? Мислам дека тоа што било некогаш не треба да се навраќаме на минатото сега, да промениме нешто, не можеме да го промениме, социјалните мрежи постојат. Може немате разбрат на овите генерации. Да, немате разбрат. И најтрагично е, стои, да, најтрагично е, Пежа, што гледам ситуации, седат у кафуле, 4 девојчиња. Никој не им пријави, никој. 4 девојчиња никој не им приоѓа и се застанале на паметниве телефони цело време. Јачката тука. Самите тие не се тука, отсутни се. Аз не знам зошто тогаш излегли воопшто гра. Само физички присутни. Значи, ни ностоп се на... Како се деси нешто убаво, како ќе разговара со некој, гледа цело време. Тоа е, мислам, не музика, нити... Да. Воопшто не комуницира. И единствено што е, сега ќе покаже слика од некого, не знам, дали била лайкната или била, не знам, малце со отсмев, некоја фотографија. И тоа е. Мислам дека тоа е небулоза и не ми се допаѓа. Вообшто. Треба да пошто. Само да знаете, на глобално ниво е ноќниот живот паднат. Порано постоја големи клубови по 5000 луѓе. Сега више намалено на помали клубови. Максимум до 300 луѓе. Да, да, значи, на глобално ниво. Валјда ради исто, ради социјалните мрежи, ради негативна енергија. Мисле, тоа што се дешава, пушти вести само војни, црни хроники. А и мислам дека имаше и многу голема и преоптеретени се луѓето од политика. Не само тоа, и не политика. Тоа па нормално. Не. Падна, сите што добро. Треба и не треба Ја мислам, Александра, и доста има улога и направи и законот за пушење,
Значи тоа направи многу измени во, пази, во тоа. Јас сум во интерес да има да се пуши во објектите. Во објекти. Но законот мене ми е добро за тоа што више не се соблакам кој ваше време да, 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 да. Фрлам све. Да, да се така. Да, мирисаш. Да, мирисаш. Али, али направи, направи голем рез. Направи голем рез. Направи, али доведе до некој ред. Доста пушачи и кај дома си седиме и да, се да. Организираме. Направи голем ред, али маца не се одрази на угостителството. Тоа беше едно 2-3 години јаки слушај, знаеш што тебе? Е проблем исто? Така, додека се навикнем, да. Извини. Омразава ме и луѓето. Многу почна се делат едни и други политички. Тоа сакав јас, политиката. Ако праиш му обецерен за што праиш, да, ние сме угостители. Да. Сите сте добродојдени и омладинава више не се дружи, се дружи ради интерес. Така, на крајот на криштата дошла да се забавуваат, или тоа е целта на излегувањето? Да се дружат. Чим почнат кој со кого, што, како, више, отиде вече. Да. Ние тогаш не сме биле скарани, доаѓаш овига гид сам учао, доаѓаш, сам си со сите, се дружиш со сите, сега го немат. Ние уште сами може да си скочиме дома, пак, но... Не би можел да кажам за младинава дека некој може да скочи сам у град да застане да само да у наше време никој не збореше за политика. Уопшто. Сега седни било каде луѓето меѓу себе зборат за политика. Политика и пари. Да. Тогаш немаше врска. Тогаш се беше друга шема. Нас не интересира девојки, колку девојки има, дали има убави вечер, да, колку се искочени, дали ќе биде таа тука девојка, тоа беше или дали, сега правам апропо разговор, или девојкава дали ќе биде дечково тука и така натака. Тоа беше... Или денеска прашува дечково дали ќе биде дечково тука. Тоа е целата бека. Ги се слушнеме и твоето мислење. Што е оно што ќе ти остане во сеќавање од условно, нели, на ваше време, како позитивни моменти, и што е оно што може би е по-добро од денешен аспект? Виде. Моје време, твое време, нема. Наше секој... време. Секој е време. Ајде да кажеме 90-тите, да кажеме 90-тите. Секој е доба, си носи свои убавени. Убавени, негативни, позитивни работи. Не е битно. Меѓутоа, мене ми останало усеќавање, пак ќе повторам, дружењето, дружбата и позитивноста кај луѓето што постоеше, сега тоа веќе го нема. Што, за жал, многу ми е криво, иако знам дека секој каже, секоја доба се носи своје време, мислам, не, погрешно. Пази, чао да дојеш и нерасположен. Од 100 луѓе, 90 се позитивни, не можеш да бидеш ти. Не можеш. Нерасположен, стануеш расположен. А сега влагаш у диско, кај што се 90 нерасположени, ти дојеш расположен, и ти проносуваат вечерта. Контактите, многу негативна контакти, енергија на нас осеќа во контакти лесно се остваруваат помеѓу луѓе, дали девојки и машки, многу беше поедноставно. Сега е многу покомплицирано. Сега поедноставно. Не, не, не. Сега поедноставно за некој луѓе. Да, за жал, да. Али за зборам јас... Во тоа време не ти требаше да се договараш на телефон, знам, влегувам у булевар или у чао, сите се тука. Не ми треба да се договара. А сега веќе младинава се договараат кој ќе искочи како и така натаму. Према другарство, према пријател имаше добар однос да, и секогаш со почит. Супер. Сега нема почит. Ама сега мислам дека е поедноставено договарањето, мислам дека барем сега со социјалните мрежи и со телефоните многу е полесно да се договорат отколку не го прави. Не е тоа правото да беше мое право да мораш да се договориш за да издаеш. Да. Значи тогаш не требаше да се договориш. Пари и флаша, ако немаше пари и флаша, може нема да искочат од за жал. Така. Александра, во тоа време, јас не ми требаше во чао со некого да се договорам. Знам дека ќе е гиц, во чао ќе го најдам. Тој е готово. А сега ги гледам... Али као најважно, извини што се прекинувам, да. Значи, персоналот е персоналот, тука што сите да. Ги знае луѓе. Так. Значи, сите луѓе ги знае. Дури ми ја знае и пијачката и нема ни потреба да праша, да праша да. Што пие, па носи... Е, Пежа сега... Ова што го комуницира, значи градските луѓе не сакаат да работат, има отворен оглас. Еве јас како пријател ми се има обратено, најди ми коновари, шанкери, вамо таму. Значи не можеме да најдеме луѓе кои сакаат да работат. Проблем број 1. Не сакаат да работат.
А тогаш сите тие градски луѓе си работеа и си предоредуваа. Да, наш беше чест да работиш. Пази се, се тепа луѓе кои да работат у чао. Тачно е, тоа е приказката. Па да. Тоа е приказката, не сака да работат. И викаме ние како нашата младина немала работа. Има некој проблем внатрешен. Значи борба со себе си, не сакаат, бираат работни места. Тогаш не се бираат тие работни. Туку беше буквално да се оствариш приход. Да не зависиш джепарат, джепарат. Да не зависиш од твоите родители. И супер беше. Добро, сега може би се навикнат и повеќе на она, нели, тато носи, мама меси. И главна цел се паре од диско со флаш. Да. Тоа е главната цел. Да. Гид, вие веќе подолго време живеете во Шведска, па можете да споредите. Знаете како се одвива ноќниот живот во Скопје. Може ли воопшто Скопје да се спореди со европските, па и пошироко веќе ако зборуваме нели за Шведска метропол? Многу непријатно. Каде сме ние? Не, бака се да кажам. Колку и да не сакам, значи стално правам упоредба. Меѓутоа не можам да направам, прво не можам да направам упоредба поради воспитувањето наше и нашите сваќања за некој работи и нивното воспитување и нивното сваќање за некој работа. И нивната смисла за забава и нашата смисла за забава. Тачно е. Значи исто така и економската мок на луѓето не се споредува. Значи меѓутоа морам да кажам дека луѓето, мислам шведжаните, они кога искачат, а шведжанките? И шведжанките сигурно. Поготоа шведжанките. Кога искачат, они искачат. Значи не се жалат, не се штедат. Или искачат, или седат дома. Значи таа е најбитна разлика по мене, затоа што ние имаме навика да излеземе. Значи да излеземе надвор, па едно кафе, ако видиме некоја, ако се сретнеме некоја. Не, тие искачат, значи да се забавуваат, да пијат или седат дома. Так. Тоа е една вака битна разлика помеѓу нас и нив. И стално сум се прашувал дали е нашето исправно, што да кажеме искачаме секоја вечер. Добро, ние како резервирани, не, ние како балканци, а Скопје имаше страшен океан живот. Да, има джез фестивал, тачно, не е страшен. Најпознати диџеј, најдобар во Скопје, после Белград, Софија и да не зборам Загреб, значи прво беше центар Скопје. Скопје беше авангарда секогаш и еве Педжо, памти ме сите ева. Девојчиња работели во мната на Шанка од Белград со година дена. Дојдени девојки имаше од Белград, Загреб, затоа што Скопје имаше ноќен живот невиден и остануваа тука да работат на Шанк, затоа што Скопје нудеше најбојни живот у тоа време. Да, а диаметрално е разлика, бидејќи ја имам живеено во Шведска, шведјаните кај нив, значи немаат навика како ние ши идеме на кафе усред работен ден, имаат они оној тајминг кога. Не, јас зборам за искачење навечер. А за навечер имаат клубови фантастични. Работат цела недела, доаѓа петок, сака да искочи да сопушта. Ама искачаат имаат, до смрт. Имаат, што не работат уопште и... И Александра, оно, еве, Гицго, знае, они имаат, кај нив имаат еден систем, значи за младите да не доаѓаат до алкохол. Значи, до 21 година теорија нема да дојдат... До 18. До 18. Али свегде кај да влезеш, алкохол нема теорија. Лична карта, па изволта. Да. Так. Нема теорија да видиш некој дете кој кај нас Педжа што спомна 14 години, алкохол. Теорија нема, тоа да го видиш во Шведска. Има специјални продавници, систем Болагет, се викаат, само таму можеш да набавиш алкохол. Да. Алкохолот не може да најдеш. Скроз различно. Добро, они пивото не го рачунаат како алкохол. Али се надеваме ке има Скопје пак добар ноќен живот. Да. Ако ја реков, остаат омразата, да го става дружењето на прво место, помалце време на социјални мрежи. Така е. Себичноста, така. Да, да, себичноста, тоа е голем проблем. Така. Егоизмот. Поводот по кој сме собрани еве вечерва
во отвореното студио на телевизија Нова е 30 години од првата полноќна журка, во која организаторот токму Цајо повеле да кажете на кој начин ќе се одбележи јубилејот. Па еве, сега тоа го разговаравме, сите од диџокеи што ќе бидат, значи се поминат и баш градски луѓе. Значи Мирко Попов вечерва настапува прв, после тоа е Боби од хард рок заедно. Не, Боби со Бабура, кој што беше. Па после тоа е Бранчес. А после Бранчес е Баджо од МНТ и од Метропол. Па после него е еден Педжо, тоа него фати тоа време, легендарен диџокеј, трипати победник, културист Славе Келишовски Келеш, доаѓа од Струга. И после Ерик Фокс доаѓа. Па после значи Ерик Фокс од Антена 5, иначе цело време ги прати резидент диџеј Баже од Антена 5. Доаѓа Сашо Јордановски од Огниште, Сашо Огниште, шефот на Огниште. И негде околу Огниште нивно време беше најбоља дискотека, да. Ја имам присуствувам еднашка на Маскенбал во Огниште. Да, тоа беше новогодишен Маскенбал, тоа. Маскенбали. Тие Маскенбали беа новогодишни и изумре таа традиција, а многу убаво беше во Скопје. Значи 3 дена пред нова година, негде период 27 декември, Скопје имаше обавезно Маскенбал новогодишен по кафулиња, па после во дискотека. И помена некој период, негде, не знам, 2001, 2002, 2003 година изумре тие Маскенбали и останало на само на 1 април, а беше многу добра традиција. Па дури на 1 април, мислам дека не е тоа. А кога на првата забава пред 30 години? Теферич или грешам? Не. У Огниште беше 22 октомври. 1986. Од 1986 година. А иначе и приказката за ова што понатака сакам да кажам, значи доаѓаат легендарни диџоки, Боби од Скала, Таверна, Боби Латино, кој се уште е главен, и мислам за тие забави, што се латино забави. И после тоа е настапот на Мале, па Виктор Бегич, и на крај диџеј Боле. Боле ќе ја затвори вечерта, мислам дека вечерва ќе поминеме до 5 часот на утро, и ќе имаме еден добар знак, каде што едни мои пријатели викаат, имаме кјар, вика дечето. Што ја викам кјарот? Часовникот се враќа назад. Така, ќе дојде. Имаме еден час повеќе. Да, 3 часот. Наутро ќе се врати во 2 часа. Супер, одлично. Ја би сакал да го поздравам напорот на цел што го прави за ова ретро журка. Од повеќе причини, меѓутоа најглавната причина ми е што ќе овозможи на луѓето кои што не може да се снајдат во новиот амбиент сега и што не искача, да кажеме, како на нокниот живот и исто и на градот, ќе имаат прилика на едно место повторно да се видат, да слушнат добра музика, затоа што сите тие диджокеи продефилирале не као манекени, него баш као диджокеи кај мене учао. Така. И пуштале музика и ги знам и гарантирам дека ќе има добра журка и забава. Така. Апел за новиве генерации? Кажем, треба да научат да се забавуваат и да уживаат во моментот. Да, баш така. Така. Ви благодарам што прифативте да бидете гости, да бидете дел од отвореното студио на телевизија Нова и дебатата на тема ноќниот живот никогаш и денес. Да се надевам дека ќе се видиме и на 60 години јубилеј. Има на журка кај Цајо. Само здравје и ти благодарам, Александра, што не покани вака. Одамна не сме се сретнале вака. Убава дружба да направиме. Еве, на твојата емисија. Така. Ви благодарам што имаш.